Забавна приказна. Ајде, Бурбученца, кратка репортажа на Европита телевизија, ајде, улозу Штип, Авенија, гледај која да парама. Ајде, парче, зеленило, дрва. Секоја чест за градоначалникот Иван Јорданов. Ова тука некој што не доаѓал 10 години у Штип или 5-6 години, нема да препознае градот. Ќе рече, ја улавам ту Стокхолм, Стокхолм, Шведска. А не, брат, Штип, Сан Штипаго. Дотарано улици, нема улица со дупка како што има другите градови, Русија. Нема, не постои таква улица што има дупка, а не црна улица. А, гледај, парчиња се косат редовно, наводнува се, раззеленило, знаменца горе Македонија, знакот на Штип. Сега се работи турбо. И сега тие ми го напаѓаат градоначалникот, јас што се викам премиер, ваков бил, онаков бил, крадел, тендери, мендери. Абе, простачишта. Абе, глупаци. Да умре козата на комшијата. Да му ја земе куќата. Е, тоа бе, бе. Не гледаат дека пред секоја зграда ви направи паркинзи за колите, бе. Кога е било тоа, бе? Излезеш од колата, на шлапа со кал, бе. Со свиња. Пред секој зграда ви направи паркинзи, бе. За колите. До портата ви асфалтира човек. И го напаѓате. Јас што викам, за овај човек некој што напаѓа мора нешто му фали у главата. Мора, мора нешто да има. А сега? Што е така, така си е. Дотерано, работи човек со деноноќи, и мана ќе му навај. Ја да ви кажам едно, сега избори се оваа година, не знам точно кога. Избори. Абе, тој против кандидатот кој ќе биде од СДС, тај не мора да се кандидира човек, тај ќе ги засраме 100%. Тај што ќе биде против кандидат. Нема потреба, значи, ако сака да го јаде сапот дебело, нека се кандидира. Нема шанси така. Пора да се кандидира, да си биде он сам народот, да си изгласа и готово, да нема трошкови. И од таа, и од таа партија да нема трошкови. Батенче 100% тврде, 100. Милион посто. Создаден да го направат секој миг посебен. Витаминка. Алфа План, котли и печки на пелети. Ви ја носи најновата временска прогноза. Гледај убавини. И ќе одам у Германија да живеам. Абе, гледај. Абе, гледајте убавина, гледајте колку се фарба тротоари, мотоари. 20 имаме во Скопје. 20 степени максимална температура очекуваме денеска, а во сончевиот ден ни следува вечер во текот на ноќта локални врнежи од Локални врнежи, ајде па дождови. Ајде, нека врнат дождови, дождови убаво. Е, ако се спрема, гледај, гледај другарите мои браќа. Гледај. Е, тоа се работи, деноноќно. И мани ќе навајде за Иванче. Нем тако нешто, нешто му бе да се чува, оти крај ќе бе со вас. Нем тако имам бе. Мани, еко косо луѓе. Пиринска при крај, при крај ќе се асфалтира, ќе биде авенија, кажави, не улица Пиринска, авенија ќе биде. Се е сменето, нови, после 1000 години, не 100, 1000, сменето е нови водоводи, се е ново, нема ракови макови. И сега ќе се асфалтира со тротоари, со се и ќе биде авенија Пиринска, не улица Пиринска. Бученца, бирете акал.